Денеска, 14 јуни, започна првиот уписен рок во средните училишта во државата. Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ на првиот ден од првиот уписен рок, документи за упис во Средното стручно училиште поднеле над 80 ученика, информираше Тони Велков, помошник директор. Започна уписот на учениците во прва година. Тоа е првиот ден од првиот рок, значи овој прв рок трае 4 дена и резултати ќе има во четвртокот после 16 часот. Моментално, значи, после 1 час од почетокот на уписот во првиот рок, се пријавени над 80 кандидати за запишување во прва година во сите три струки, значи електротехничка, машинска и сообраќајна струка. Најголем интерес имаме за компјутерска техника и автоматика и за сообраќајната струка. Утрово пак матурантите од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ полагаа завршен испит по македонски јазик, а на истиот се пријавија 100 ученика, од кои 70 се редовни ученици, додаде Велков. Денес во 9 часот се полагаше завршниот испит по македонски јазик. На овој испит беа пријавени 100 кандидати, од нив 70 редовни ученици од четиригодишното образование, 22 ученика од тригодишното образование и осум ученика вонредни. Самото полагање помина без никакви проблеми, значи сите ученици на време се појавија на испитот, полагаа, заврши испитот. 16 јуни во среда во 10 часот се полага интерниот предмет од државната матура, тоа е општообразовен предмет, а на 23 јуни исто така во 10 часот се полага стручниот предмет од државната матура, кој е последен дел од самото полагање. Инаку првиот уписен рок трае до 17 јуни, а резултати од тоа кои ученици ги исполнуваат условите ќе бидат објавени истиот ден по завршување на уписот. Второто пријавување и запишување на учениците ќе се врши на 23 и 24 јуни, а ранг листите од резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 25 јуни. Третото пријавување е закажано за 30 јуни. Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ за упис на нови средношколци има вкупно 408 места.